Скопје и Атинаво дипломатска војна. Дали грчка блокада ќе ги смрзне парите од европскиот план за раст за Македонија? Додека низ грчките медиуми веќе се објавува дека така нареченото тајно дипломатско оружје на владата во Грција се блокада на европските фондови за земјата, експертите предупредуваат македонската влада да биде внимателна. Велат дека во ЕКЕ процесот за планот за раст меѓу Македонија и Брисел за оваа есен земјата да добие од колачот европски пари, но новата ЕУ регулатива за создавање механизам за реформи и раст на Западниот Балкан носи условеност. Во точка 2 стои барањето за регионална соработка и добрососедски односи како суштина елементи на процесот на проширување. Ако ја погледнеме регулативата, во принцип комисијата ги известува Советот и парламентот. Меѓутоа, ние знаеме и од нашето искуство досега дека комисијата е алатка на сите држави членки на Европската Унија, така да не би исклучила Грција секако доколку реши да се вклучи во тие проценки. Македонската влада треба да усогласи реформска агенда до крајот на август и истата да помине низ Брисел за земјата да ја добие првата рата европски средства. Иако клучната улога е на Европската комисија, доколку државите членки имаат забелешки, процесот за добивање на парите ќе се пролонгира. Според експертите, Грција може да притиска во комисијата, но и да процени дека индикаторите кои што Македонија треба да ги испорача на секој 6 месеци не се исполнети. Професорот Лиакурас, пак еден од грчките експерти при создавањето на преспанскиот договор, пред два дена за ТВ24 порача дека официјална Атина пред ЕУ се повикува на македонско кршење на членот 1 од преспанскиот договор и ако сака може да преземе голем број контрамерки. Of course, there are countermeasures that every country can use. I'm speaking generally, I'm not talking about this situation between the two countries. But I say that there are a lot of things like countermeasures. I can say, and I hope not to be done something like this. И покрај најавите од Грција за контрамерки и ново вето, ставот на македонската влада е дека не се прекрчува преспанскиот договор, а Мицкоски повеќе пати праша зошто Грција досега не го спровела преспанскиот договор, за чие прекршување сега ја обвинува Македонија.